Денеска во ексклузив. За Кристина Арнаудова веќе нема зима. Познатата пејачка го полни џебот со државни пари. Некогаш најдобри другарки, сега најголеми непријателки. Зошто си забија нож во грб? Мелите Ракичевиќ и Софија Каракаева. Младата пејачка Тија Трајковска пред камерата на ексклузив откри што има помеѓу неа и познатиот рапер Панчо ДНК. Гледајте ексклузив вечерва 18:30 на 1 ТВ. Добар ден уште еднаш од мене. Веста на денот е акцијата на специјалното јавно обвинителство со кодно име Империја. Станува збор за акција во која истражители на СЈО влегоа во фирмите на бизнисменот Орце Камчев. Веста последна беше дека треба да се спроведат повеќе лица на распит во Кривичниот суд, а пред Кривичниот суд се наоѓа колегата Игор Стефановски. Треба да го имаме на линк. Игор, што се случува? Што се случи во меѓувреме? Така, Јадранка, во меѓувреме во Кривичниот суд на судија на претходна постапка се изведени двајца, односно Ненад Јосифовиќ и Цветан Панделески пред судија на претходна постапка во врска со истрагата на специјалното јавно обвинителство Империја. Имено во овој случај на СЈО се осомничени 13 мина, меѓу кои и бизнисменот Јордан Камчев, како и поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Веќе пред судија на претходна постапка на распит повеќе од 1 час се Ненад Јосифовиќ и Цветан Панделески. Тие меѓу другите вкупното 13 минато осомничени се товарат за неколку кривични дела со основано сомнение. Ова значи дека има неколку докази веќе против нивно за нивно гонење, а на товар им се ставаат кривичните дела за сторничко здружување, оштетување или повластување на доверители, злоупотреба на службена положба и овластување, измама и перење на пари. Специјалното јавно обвинителство информираше дека направило претреси во 12 локации во земјава, меѓу нив и во Орка Холдинг, но Игор, во компаниите, во фирмите? И во компаниите, верувам и во приватните имоти на осомничените, тоа што специјалното јавно обвинителство го информира од специјалното јавно обвинителство дека 5 мина се приведени, односно лишени од слобода, а веќе на судија на претходна постапка се двајца. Ненад Јосифовиќ дојде прв во Кривичниот суд, беше спроведен со полиција. Тој според неговата биографија која што е достапна на интернет, пишува дека од 2000 година до 2002 година е вработен во Орка Холдинг во собственост на бизнисменот Јордан Камчев, а во меѓувреме, меѓу другото, пишува и дека поседува акции во Стопанска банка АД собственост, каде исто така меѓу собствениците се јавува Јордан Камчев. Стопанска банка Битола? Да, Битолската Стопанска банка. Така. Тоа што сакам да го потенцирам дека од специјалното јавно обвинителство не потенцираат какви мерки за предпазливост да бараат, дали станува збор за одземање на патни исправи, редовно јавување во судот, или пак можеби бараат мерка како куќен притвор или пак притвор во еден од казнено-поправните установи. Спомена дека 5 лица се приведени, така, кои се тие 5 лица? Двајца се донесени веќе во судот, рече. Имате информации кои се тие? Немам информација кои треба да дојдат. Тие двајцата што ги споменав и претходно, Ненад Јосифовиќ и Цветан Панделески, неколку пати веќе ги споменавме дека се на судија на претходна постапка. Секако во исчекување сме дали на судија на претходна постапка ќе бидат спроведени бизнисменот Јордан Камчев и екс-директорот на тајната полиција Сашо Мијалков, но секако остануваме тука пред Кривичниот суд да видиме
кој се ќе биде спроведен на судија на претходна постапка? Кој е истражен судија, дали имаш информации во случајов? За сега немам информација кој е судијата, кој е на претходна постапка. Ги снимивте ли овие лица кога доаѓа во судот? Да, тие дојдоа одделно пристигна со разлика од околу половина час. Прво во кривичен пристигна Ненад Јосифовиќ, со него обкружен со двајца полициски службеници без униформа, а околу половина час подоцна веднаш во кривичен беше спроведен и Цветан Панделевски, исто така со полициска придружба. Има ли адвокати? Се знае ли кои се? Се уште немаме информација кои им се адвокати на осомничените во истрагата на специјалното јавно обвинителство Империја, меѓутоа ова информација ќе се обидеме да обезбедиме малку подоцна, бидејќи токму пред малку стаса тие во кривичен, а со нив немаше бранител. Значи, вие немате доволно информација од кривичниот суд за случајов, така? Така. Игор, ти благодарам. За сега остануваш таму, на лице место, па во текот на нашата програма, во другите делови од отвореното студио, по потреба ќе те вклучиме пак. Ние се продолжуваме со еден снимен разговор. Тема за дилема ми беше како е можно помирување и простување меѓу така наречените патриоти и така наречените предавници. На оваа тема разговарав со невропсихијатарот доктор Мице Дудучки и овој разговор го снимав вчера, бидејќи доктор Дудучки денеска беше зафатен, тој инаку живее во Куманово, па ви предлагам да го погледате овој снимен разговор. А ние се гледаме подоцна на кај 16 часот и 15 минути. Добар ден. Сега во наредниве минути ќе разговараме со невропсихијатарот Мице Дудучки. Тој живее и работи во Куманово. Од одредени причини, објективни, не можевме во петок да го реализираме тој разговор, па во четврток го снимаме преку ова месенџер комуникација. Добар ден, доктор Дудучки, како сте? Добар ден, почитувани во студиото и добар ден за вашите ценети гледачи. Така. Ако јас велам секогаш 4+. Добро. Вака сега, многу се зборува на темата помирување и простување. Толку ли е лесно човек да прости или да се помири кога стануваше збор изминатава деценија на две безмалку завојувани страни, за кои за едната ако е бело, за другата беше црно. Едните беа предавници, другите се нарекуваа патриоти. Како е можно помирување во вакви околности и со вакви карактеристики? Ваквото помирување пред себе подсеќа на исправање на криви рогови во вреќа. Ако го терминот помирување, кога го сватиме во својата изворна смисла. Меѓутоа, овде е повеќе од јасно дека самото помирување е потреба да се, конечно да се стави крај на дихотомијата во нашето општество и таа вештачки направена поделба на патриоти и предавници, таа вештачка подела на, јас би рекол, на квази патриоти и квази предавници, затоа што едната страна која во основа има лукративните интереси, а тоа е заштита на криминалот на фамилијата, јас би рекол на злосторничкото здружение кое се манифестира во вид на криминалните активности на врхушката на ДПМНЕ, се разбира и на претходните политички врхушки, тие не беа имуни од таков криминал и сега, веројатно, ова е еден обид, прагматичен обид, да се стави крај на таквите поделби, меѓутоа исто така за да се постигнат одредени политички цели за кои дека не се легитимни, меѓутоа самиот пат на остварување на тие политички цели е
би рекол, во најмала мера неадекватен. Ние може индивидуално да се помириме, индивидуално да простиме. Тоа ми е прашањето. Не ли е простувањето личен чин? Дали е можно под команда, да речеме, цела една група да прости на друга група? Разбира, тоа е индивидуален чин, ако се однесува на повреда физичка, психичка, социјална, повреда нанесена од, условно речено, другата страна. Меѓутоа, не може простувањето или помирувањето да биде предмет на разни политички пазарења, на разни тргувања. Кривичното дело е кривично дело. Покојувањето, прифаќањето да се биде соработник во постапката, во судската постапка, тоа е веќе сосема друга работа. Тоа би носило некои олеснителни околности за оние кои се обвинети за настанатите кривични дела кои беа обвинени. Од друга страна, ние често ги мешаме појмот амнестија и аболиција. Не сме да има аболиција за нешто што не е веќе процесуирано, докажано, донесена извршна пресуда, па тогаш како израз на сомилост на државата, како институција, тогаш може дел од казната да биде дел или целосна казна да биде така, да напуштиме таа правна терминологија, да се вратиме на психијатриската. Пред 4 години... Како сум судско-психијатриски вештак. Така, да, во ред. Пред 4 години во интервјуто за Фокус рековте дека тогашното, нели, државно раководство страда, има диагноза параноја. Како ви делува сега тоа бившо раководство кога се соочува со судскиве процеси? Сега тоа бившо раководство, јас и пишував во повеќе наврати и разговаравме на таа тема со вашите колеги, ми делува како една групировка која полека ќе почне да ја нагриза Ганзеров синдром. Ганзеров синдром значи псевдодеменција, во превод речено глумење лудило или лажно лудило, со цел да се избегне кривичната одговорност како последица на повторувачките кривични дела чинени во сите сфери на општественото живење. Од политички криминал, преку економско-финансиски, преку злоупотреба на службена должност, позиција, убиства, затварање на новинари, сето тоа што беше дел од една огромна манифестна психопатологија на бившиот режим. И сега... Но сите тие одбиваат дека се виновни. Сите повторуваат дека се жртви на политички прогон, иако во бомбите слушнавме се и се што. Да, тоа е нивно легитимно право, меѓутоа, тврдам да, во фер, коректна судска постапка. Не како што беа они од тефтерчето на Гоца, не како што беа они од тефтерот суди, од тефтерот на Мијалков, туку една фер, коректна судска постапка да докажат, ако се невини, во колку се невини, својата невиност да ја докаже. Обвинителството да ја докаже нивната вина, колка и каква е нивната вина и адекватно на тоа да биде одредена и адекватна санкција, односно казна. Но момент. Ние објавувавме, бидејќи сите овие ликови тужеа новинари или политичари во тоа време во опозицијата за навреди и клевета. Сум видела неколку психијатриски вештачења, во кои, конкретно на Сашо Мијалков и на Гордана Јанкуловска кога тужеле. И таму имате дека тие, замислете, од нели некој текст, некоја изјава, имале несоници, не можеле да спијат, чувствувале срам, не знам, 300 други такви работи. Како е можно, кога се ги слушаа бомбите, да се чувствуваат сосема во ред? Барем во јавноста излегуваа така. Јас следна прилика со вашиот колега од 24 вести зборував на оваа тема и со една колешка дискутиравме. Како е можно да имате толку доживеено стресови, а да си ги вршите вашите секојдневни и работни и криминални активности?
Напросто тоа не е можно. И затоа предупредувам за можна злоупотреба на судските вештаци и злоупотреба на диагнозите со цел да се остварат некои материјални интереси. Сакате да кажете вештачењата за клеветите што ги носеа не биле верни? И сега, оваа логика, дали не ќе беше исто и вие новинарите кои бевте тужени да се помирите, а да не плаќавте драконски казни? Со какви начини ќе ги мериме истите збиднувања? И тоа, вашите, по знак на наводи, гревови, се многу поблаги, бенигни, детска игра во однос на криминалите, што тука се споменува. Затоа, како легалист сум убеден дека во една судска постапка треба да се докаже или негира вината со извршните пресуди кои ќе се ефектуираат со одлежување на 2/3 од затворската казна, која е одредена према позитивните законски одредби во нашиот кривичен законник, и дури тогаш власта, независно кој ќе биде на власт, во лик на председателот на државата или во лик на владата, да донесе правен акт со кој дел од казната ќе се намали или пак некои поблаги кривични дела ќе се прости во целост. Тоа е функционирање на правниот систем. Сето ова е дискриминацијата. Веројатно не се сите виновни, и ако се донесе колективен акт на аболиција или амнестија, тогаш и оние што не се виновни ќе носат печат на вина, бидејќи ќе каже вие сте, како што се зајав говорат режимот, вие сте аболицирани. Добро, да се вратиме пак на психијатријата. Како се чувствува психата на еден човек кој бил на врв на моќта, кој можел, нели, што ќе науми да направи во една држава, сега да се соочува со, нели, заминување во затвор. Таа амплитуда од горе до долу. Ако се сеќавате во еден интервју со вас, разговаравме на таа тема и реков дека тука ќе се појави феноменот на копрцање во жив песок или жаба во шерпа вода, тенџере вода која се загрева. Се разбира, таквиот, кога одите сам на врвот, ќе стигнете сам на шилецот на тој врв. Следниот корак каде ќе биде? Во сумоврат ќе биде. И затоа пишувам и сега зборувам, а не сум видовит, тоа е предикција на основа на едно, велам, богато клиничко и професионално искуство, дека сега сите барања за подадена рака ќе бидат излишни. Нема да биде пружена рака и од најверните следбеници, бидејќи сето тоа тој го фрли во канализација на злото, што самиот го инсталираш и самиот го практикуваш. И тука ќе настане домино ефект. Доволно е едната коцка од тоа домино да ја покрене таа лавина и целиот систем да се сруши во вид на имплозија. И тоа се законитости за кои не треба да се биде многу умен за да ги согледаме. Но како да се помириш или да простиш на луѓе кои не се извиниле за она што го правеле, за злоделата што ги правеле? Тоа е мојата теза, дека оној кој ќе се соочи со своите грешки и ќе се извини за тоа, можете да простите, можете да се помирите. Но тие негираат... Вашата теза е делумно исправна. Затоа велам, можеме нешто да простиме, ако добиеме некаква морална сатисфакција преку судските процеси. Да, вие сте виновен, вие сте казани за тоа што сте го направиле, христијански е велат, јас велам човечки е, бидејќи се папист, човечки е некои работи да ги простиме. Заради нашата потреба тоа да го направиме, а не заради тоа што тие таквиот опрос го заслужуваат. Но, добро. Секогаш ќе останеме ускратени за функционирање на правдата. Неправдата, задоцнетата правда. Е неправда. Ќе биде наша секундарна виктимизација. Ако некој голем дел од граѓаните, вклучувајќи и мене, и вас, бевме жртви во помала и поголема мерка на еден тако бестијален режим, на едно тако засторничко здружување,
Дали сме мазохисти да го простиме тоа? Ке велиме не. Вие за она што го направите, како и секој друг граѓанин, ќе сносите кривична одговорност, казната ќе ја прифатите на себе, а подоцна вие имате потреба да се извините, да барате прочка, а не ние да ви нудиме прочка. Тоа е разлика. Ние да разликуваме, меѓутоа разликата е евидентна. А веќе споменав дека пред 4 години вие ја дадовте таа диагноза за тогашната власт. Ајде сега дајте диагноза за актуелнава власт, владата на Заев во коалиција со ДУИ и останатите партии. Како ви делува за овој период, години и нешто? Се разбира дека јас сум ничија апологет, не припадам на ниједна политичка партија, а имам своје идеолошко определување, се разбира како секој граѓанин, меѓутоа одговорно тврдам дека после цунамито и пустошот што го остави претходната власт, а и оние пред претходната власт, бидејќи тие криминални активности беа во континуитет од криминалната приватизација, па преку разноразни скандали во финансиска, во политичка смисла прислушување, не е тоа само од и големото улу, ако се сеќават, се разбира дека не може после таков цунами, после еден таков пустош, веднаш да процветат рози. Треба теренот да се асанира. Да дојдеме на една позитивна нула, па оттука од таа позитивна нула да кренеме према на повисок ниво на општествено, социјално и демократско функционирање на земјата. Се разбира, за тоа се потребни луѓе со интегритет, без дамки во својата професионална и лична кариера. Луѓе со знаење, со искуство. Јас често префрлувам и на оваа власт. Немојте да мислите дека само оние со партиска книшка во нив се крие најголемото знаење, способности и можности. Не. Има едно чудо луѓе, слободно мислечки интелектуалци, искусни, докажани професионалци во својата област, чие што знаење и умење и добра волја ќе ја искористиме за да поставиме здрави столови на општеството, бидејќи тие доволно се... Но сега како опозиција ВМРО ДПМН зборува секојдневно за криминални тендери и однесувања на оваа власт. Пошто рековте дека наназад нели 20 кусур години има криминал. И тоа е придобивка на демократијата. И камо среќа, по знак на навода да лаеме проти сите лудости и глупости и криминали на сите власти од кои живееме како граѓани. Така, како ќе... Добро. Една работа е битна. Вие, како опозиција, вие како политичари, вие како представници на граѓаните во парламентот, зарем немате поголема опрска сите тие индици за криминал да ги преточите во кривични пријави, во пријави до надлежните органи, за да може тие да се процесурат. Ова ми личи на разговарање на две јатрави на чешма. Добро. Ама и судството и обвинителството не се баш нели како што треба по европски стандарди, затоа и најчесто забелешките од Брисел доаѓаат на таа адреса. Но за крај. Се уште инфилтрирано судили обвинители од детевчињата. И затоа кондицио sine qua non или првиот чекор што треба да се направи, тоа да направиме да створиме правна држава на позициите на суди, на обвинители, да ставиме луѓе со дигнитет, со интегритет. Се уште немате да заборавите дека се уште има инсталирани структури на режимот кои се во сите пори на општеството навлезени. Така. Новата власт, за да не биде слична претходната, не правеше чистка. Што во некоја рака и разбирливо. Меѓутоа, требаше да се направи селекција на оние кои дозволили да бидат злоупотребувани од власта, кои дозволили да бидат крпа за бришење на сите гадости што ги правил режимот, да ги разликува од оние кои биле честни, достоинствени професионалци. И сега ќе се наврши така наречено хоризонтално померување. Тие луѓе не можеме на улица да ги сврдиме. Не затоа што немаме кој знае колку кадри, стручни професионалци, меѓутоа ќе направиме селекција на оние позиции, клучни позиции, да бидат луѓе за кој рекол дека се со професионални. За крај. Има еден интересен феномен дека Христијан Мицкоски, новиот лидер, веќе не е баш нов, но после Груевски начело на ВМРО ДПМН,
има обичај, речиси во сите настапи, за себе да говори во трето лице еднина. Значи не вели јас, тој вели самиот за себе, Христијан Мицковски Овилон. Ова понекогаш го практикува и Зоран Заев, а на времето и Владо Бучковски. Од вашиот стручен агол, што говори тоа? Кога беше наметнат на опозицијата нивниот лидер, октроиран ја сведам, и тогаш пишува малку во шега, малку со иронија, пишува дека тој е калиф на место калиф. Калиф уместо калиф, ако се сеќавате на оној стрип со изновот кој беше доста удар. Се разбира дека тоа е истата школа. Се разбира дека тоа е истата лукративна цел за да се избегне одговорноста за криминалите. Но поентата ми е на друго, за лицата кои говорат за себе во трето лице, во еднина. Кога зборуваме во трето лице за себе, тоа е од психоаналитички аспект многу битно. Како да сакаме не како да сакаме туку, сакаме несвесно да се дистанцираме од она што сме ние во очите на јавност. Оттука таа несвесна потреба да се направи дистинција помеѓу она што всушност сме, каква е нашата манифестација во општеството и какви би сакале да бидеме. И тоа е една сплитинг порака, тоа е двострука, тупло везана петља, велат србите, таква една порака каде што ни самите себе ниту се разбираме, ниту се оправдуваме, а имаме за цел да се екскулпираме од она за што лично, индивидуално, длабоко во себе се чувствуваме виновни или одговорни. И тоа е многу јасна слика за зборување во трето лице. Психоаналитичарите тоа добро го елаборирали и тоа е познато и во психопатологијата, меѓутоа и во политичката психопатологија многу применува. Има ли жичка на нарцисоидност кај овие ликови? Па, не само нарцисоидност, кај одредени ликови има цртана дебела психопатологија. Јас пред малку пишував за еден портал каква е структурата на таквите личности и порано од стручен аспект да елаборира таквата психопатологија. Тоа е заправо еден повеќе кратно расстройство на личноста што ние во колоквијалниот јазик го нарекуваме психопатија. Примерно кај овие лидери на сегашната опозиција, поготоа кај бившиот премиер, постоеше една многу изразена психопатологија и оттука дадов еден нова коланица неологизам психопатор со лепеза на психопатски особености, од анално-садистичка структура до болен нарцизам. Сега, тоа што го велите жичка, тоа може да биде како цртин на нарцистичко пореметување на личноста, меѓутоа да биде до толку манифестно, еклатантно, од кое произлегуваат и сите останати садистички пориви, уживање во собствен садизам. Само сетете се на нарушењето на Космос. Сетете се на церекањето на тие кога Лубе го приведува. Значи, напросто, тоа се веќе манифестни појави на психопатологијата која во власта беше максимално изражена. Меѓутоа, ако направиме една ретроградна анализа, ќе видиме дека таква слична патологија во помал или поголем степен имаме од осамостувањето на земјата па нава. Да ги следиме, но нашата задача како граѓани, новинари, експерти е да внимаваме, да ја следиме и да ги следиме грешките на актуелната власт. Ја ви благодарам што бевте гостин во отвореното студио на Еден ТВ. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам вам за љубезната покана и ви стојам на располагање за вакви и слични дискусии. Така. Ние продолжуваме натаму.